Неколку илјади луѓе денеска го започнаа годишниот 100-километарски марш во чест на жртвите од масакарот во Сребреница во 1995 година. Учесниците на тридневниот марш ги следат чекорите на босанските муслимани, мажи и момчиња, кои бегале пред силите на босанските срби кои се наближувале кон заштитената област од Обединетите нации во Сребреница на 11 јули 1995 година. Сепак, комеморативниот марш се одвива во спротивна насока, почнувајќи од Незук во близина на Тузла па до Сребреница. Тие треба да пристигнат во Меморијалниот центар Поточари во Сребреница на 11 јули, кога се одбележува 20 годишнината од масакрот. Линейку мороженого за счет включения таких Ваков сладолед веројатно не сте пробале досега. Потребни беа две години за да се развијат две варијанти, една од млеко од кобила со карактеристичен киселкаст вкус и другата од млеко од камила што наликува на ванила. Двете состојки се во широка употреба во Казахстан, каде што се пијат и од нив се прави сирење. Американската амбасада во Душанбе му подари на Таџикистан 87 возила за патролирање во граничните области. Американската амбасадорка Сузан Елиот им ги предаде возилата вредни над 5 милиони долари на таџикистанските власти. Тие ќе се користат во борбата против трговијата со дрога и за други предизвици и се дел од тековната западна помош за таџикистанските гранични сили. 5 милион долари амрикоиро ташкил медиҳад. Ва